Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, туку што ја извршив мојата лична, но и граѓанска должност и ја примив првата доза од вакцината на Синофарм, односно онаа која што беше во моментот на располагање, кога ми дојде мене редот согласно Националниот план за имунизација. Се чувствувам одлично и ќе ја продолжам мојата дневна работна агенда и во денешните попладневни часови. Со дозите вакцини што пристигнаа минатата седмица, како и со сите договорени и потврдени количини што ќе пристигнат во престојниот период, верувам дека до почетокот на летото ќе имаме висок процент на население кое што ќе биде вакцинирано и тоа сето ќе придонесе до целосно менување на сликата на епидемијата кај нас. Ги охрабрувам сите граѓани на нашата земја, сите кои досега не го направиле тоа, да се пријават за термин за вакцинација на веб страницата vakcinacija.mk и да си го обезбедат единствениот ефикасен начин за заштита од коронавирусот. Вакцините се безбедни, проверени, тестирани и навистина, колку побрзо заврши процесот на имунизација, толку побрзо ќе заврши оваа борба со овој невидлив непријател, пандемијата од ковид-19. Важно е масовно да се учествува во овој процес за масовна имунизација, за да ја промениме целокупната слика на епидемијата во позитивна смисла и полека да влеземе во постигнувањето на колективниот имунитет. По примерот на вакциналниот пункт во спортската сала Борис Трајковски, владата и Министерството за здравство, во соработка со општините, формираа дополнителни регионални вакцинални пунктови за масовна вакцинација против ковид-19 во Битола, Охрид, Штип, Кавадарци, Тетово и Куманово, а многу бргу такви пунктови ќе бидат отворени и во Велес и Прилеп. Секако, целиот овој процес треба да оди паралелно со придвижувањето на мерките за лична заштита, се додека епидемиолозите не донесат други препораки. Им честитам на Министерството за здравство и на сите чинители, волонтери, кои што се вклучени во процесот на вакцинација, за одличната организација и, како што можев и сам да забележам, сѐ се одвива во најдобар ред. Само со заеднички напор ќе излеземе победници над планетарното зло, наречено ковид-19. Благодарам.